Здравствениот дом од Кочани го збогати собствениот возен парк со ново санитетско возило марка Дачија Дастер. Возилото е набавено со собствени средства од буџетот на домот. Со средства во висина од 1 милион и 400.000 денари обезбедени од собствениот буџет, успеавме да набавиме уште едно санитетско возило за потребите на итната медицинска помош и на здравствениот дом од Кочани. Во моментот располагаме со доволен број на возила, односно три нови, од кои две се донација на Министерството за здравство, како и две постојни возила донација од владата на Јапонија. Новото возило е со одлични перформанси, потребни за работа во итни медицински случаи и транспорт на пациенти, истакнува Иван Спанчевски, директор на Здравствениот дом од Кочани. Паралелно со набавката на новото возило, во Здравствениот дом се работи и на комплетирање на лекарските тимови за потребите на итната медицинска помош.